Сите 19 вработени во локалната самоуправа во Чешиново Облешево се во самоизолација. Зградата е затворена и целосно дезинфицирана, откако градоначалникот Горанчо Крстев и неговата сопруга се позитивни на ковид-19. Нивната здравствена состојба е стабилна, немаат симптоми и се чувствуваат добро. Дел од жителите веќе се исплашени, претпоставуваат дека бројот на заболени може да биде голем, а нивната општина да стане потенцијално жариште. Има тука многу луѓе што се бидат контакт со него и ќе видиме како ќе се одвиваат овие работи. Така, само вработени или? Ма не само вработени, он контактираше и со други луѓе. Тоа 10 дена е многу време. Е, па таму ти работе, че има тука, сигурно има многу луѓе кај него и некои заразени, така е. Низ општината се шпекулира дека во изминатите десетина дена градоначалникот покрај вработените во локалната самоуправа имал контакти со вработени во неговата транспортна компанија, но имал и политички активности. Ваквите информации Крстев ги отфрли, посочувајќи дека тие поради пандемијата ги прекинале активностите, а ги редуцирал контактите со вработените. Тврди дека повеќе од 5 месеци не ја посетил компанијата, но сепак во понеделник 10 шофери ќе бидат тестирани. Овие 14 дена ќе функционира по телефон што можеме, ако е нешто хитно, ќе отиде некој да заврши работа ако има некој хитно. Самоизолацијата на целата локална самоуправа нема да претставува хендикеп за граѓаните, дециден е градоначалникот. Иако локалната самоуправа не работи, градоначалникот на Чешиново Облешево вели дека граѓаните нема да трпат поради тоа што тој е заболен од коронавирус, а останатите вработени во општинската зграда се во самоизолација. Сите итни случаи поврзани со општинските работи ќе се препраќаат во Кочани. Животот и понатаму си продолжува, велат нашите соговорници. Сепак веста дека токму градоначалникот е првиот инфициран во нивната општина ги натера дополнително да ги зајакнат заштитните мерки. Четиро ти повеќе дома. Те сега дојдоа да земам некоја покупка тука и за тоа. Значи, па нема и маски. Нема и маски. И стави еден такова партално што да има. Алармот на социјалните мрежи вчера го вклучи храбриот статус на единствениот лекар во оваа општина, докторка Јасминка Ајтовска, која ги повика сите кои во изминатите 10 дена биле во контакт со градоначалникот или со некој од вработените во општината да се јават кај својот матичен лекар.